председателот на ВМРО ДПМН е генерален секретар на Никола Груевски, негов личен избор за председател на партијата. Вториот човек, Александар Николовски, е човекот кој беше физички присутен во Виена до Груевски, кога Груевски ја дава наредбата за напад и влез во собрание. Антонио Милошевски, да речеме број 3 тамо, имаше судски процеси во кои, знаете, заговараше лустрација на судија. Што се спаси Антонио Милошевски? Само да не заборавиме, дали е тоа со истиот закон на кој што потпис стави Стево Пендаровски? Тоа е истиот закон на кој ВМРО ДПМН прво направи кворум, а можеше да не направи кворум. Значи сите ами Стево Пендаровски можеше да не стави потпис. Гласа ко партиите од коалицијата. Може да не ставам потпис и да ми го донесат другиот ден повторно ќе морам. Моето е суспензивно вето, не е апсолутно вето. Меѓутоа ВМРО сосема свесно кои се консеквенциите од тој закон, направи кворум и знаете кој е сега крајниот резултат? 4 пати, по некоја груба пресметка, повеќе ВМРОвски функционери имаат чаро тој закон отколку СДСМ и ДУИ заедно.